Балканската жена е далеку од европската. Местото и понатаму главно е во кујната и детската соба. Она што станува во нејзината улога кон семејството, тука сметам дека на Балканот имаме уште да работиме, бидејќи сѐ уште жената останува она негователка, она која што ги се грижи за децата и треба денеска уште поголем напор да направи за да направи баланс помеѓу кариерата и домот. За разлика од кај нас, во светот жените многу подобро се избориле за своите права, особено во делот на политиката, но кога во прашање економијата, рамноправноста сѐ уште ја нема. Рамноправност во однос на економската сфера сѐ уште треба да се работи на тоа, за истите позиции да добиваат барем, нели, истата плата. Ова се работи за кои во периодот што следи жените допрва треба да се изборат, но за разлика од некогаш, состојбата е многу подобра. Токму за ова, денес во Штип дебатираа жените од Социјалистичката партија на Македонија. Жената низ историјата и нејзиниот успех како стигна до оваа положба која што денеска имаме во семејството, во општеството и во политичкиот живот. Трибини поврзани со местото и улогата на жената во општеството, Социјалистичката партија организира секоја година пред 8 март. Ја користам приликава да им го честитам празникот 8 март на нашите сограѓанки од името на Форумот на жени на Социјалистичка партија на Македонија. Освен во Штип, слични трибини ќе бидат организирани и во други општини од државата.